Македонците со децени се гушат во загадениот воздух. Овој проблем очигледно е еден од оние на кои сите се навикнавме и изгледа не пречи толку многу. Тоа мора да е единственото објаснување, бидејќи нема логика зошто инаку би седеле мирни додека еден од 6 водечки ризични фактори за предвремена смрт е токму загадувањето на воздухот. Во Македонија на 100.000 луѓе има 118 смртни случаи поврзани со загадувањето на воздухот, во споредба со 86 смртни случаи на 100.000 луѓе на светско ниво. 7% од вкупните смртни случаи се кај деца од 5 годишна возраст, додека 14% се кај луѓе постари од 70 години. Не зборевме за нешто вакво во претходната сезона? Но најважното прашање, кое мора да го одговориме е: кој е најголемиот загадувач во земјава што најмногу придонесува за нерешавање на овој проблем? Сериозно? Значи знам дека го имам зборено ова во претходните епизоди, не ме... Уф. Можете да го вкусите канцерот во воздухот. Се разбира дека со нашиот тим дојдовме тука, на местото на настанот, токму пред оваа електрана во Битола. Се разбира дека од овдека сакаме да ви кажеме: прво, ова термоелектрана е најголемиот производител на електрична енергија во Македонија. Второ, таа е најголемиот опасен загадувач со извод на PM10 и PM2,5 честички и емисии на сулфур диоксид во земјава. И трето, дали ќе ме тужат ако во текот на видеово продолжам да ги нарекувам рак Битола, например? Врати ми го тоа. Во 2023 година, оджаците на рек Битола емитувале 10 пати повеќе сулфур диоксид од дозволеното. Како и во претходните години, двата оджака заедно на термоелектраната придонесоа за повеќе од 95% од вкупно пријавените емисии на сулфур диоксид во Македонија. Нешто како јас после 2 чипотле бурита. Кога станува збор за надминувањето на PM10 и PM2,5 честичките, тие емисии главно се случуваат во зимските месеци и потекнуваат од електраната, рудникот за јаглен и депонијата за пепел. Најпогоденото населено место од овие загадувања е Новаци, во чија близина се позиционирани оджакот на електраната, депонијата за пепел и рудникот, меѓу другите. Меѓутоа и останатиот битолски регион, а и целата држава не се извлекуваат од овие опасности, бидејќи воздухот не познава граници. Но какви здравствени проблеми предизвикуваат овие загадувања? Би ви кажал јас, не знам. Колку е тешко да се објасни, ама ајде да не зборам јас цело време, да слушнеме од некој друг. Малку и грло да ми се отмори. Статистиките се мислам, иако недоволни, се сепак доволни за да нешто се направи. Ние ќе продолжиме со процека на ризици. Меѓутоа, овие кои што ќе презимаат мерки, веќе не треба да ги чекаат бројките. Бројките се тука, акциите се баро. Меѓутоа, е јасно дека сензитивните групи население се исти и за едните и за другите. Повторно, постарите лица, оние хронични болни, оние кои што имаат имунолошки компрометиран систем, тие се во прв план во реакции. Ако земеме предвид дека само PM2,5 честичките во Новаци предизвикуваат до 6 смртни случаи годишно или пренесено на популација од 100.000, тоа би биле 152 предвремени смртни случаи. Тоа е 50% поголема смртност од аерозагадувањето отколку во Тузла. Уште едно место со високо загадувачка електрана на јаглен. Очигледно, нешто мора да се направи. Би ви рекол дека што поскоро термоелектраната треба да започне со употреба на иновативни технологии за премин кон обновливи извори на енергија. И со тоа, конечно воздухот во Новаци и Битолскиот регион може да се донесе до законски стандарди. Ама знам дека ќе биде за џабе, бидејќи вие веќе буљате во вашите мобилни телефони и се обидувате да го реплицирате новиот тренди TikTok танц.